Се провикна бел трендафил од балкон, леле од балкон, елеле од балкон. Нема цвеќе појубаво од мене, од мене. Нема цвеќе појубаво од мене, леле од мене, елеле од мене. Се провикна млада мома од дома, од дома. Се провикна млада мома од дома, леле од дома, елеле од дома. Ама ова е два пати праена. Стои таму. Еднош е праена на шестиот век и еднош е праена на 12-тиот век ова, како црква. Нагоре, нагоре 12-тиот. А доградена е после? Е препраена ова. Аха. А прво било ова црквата? Да. Ејзеро нема имано. Не, а? Не. Ова езерото е сторено некаде во вториот век. Во вториот век беше едно мало, заш имам една книга стара, јас, имаше едно мало, такво ко со вода вака во нивици. Бара. И едно близу до Конско, на таа страна другата, и едно беше тука во Албанија, во Тумичкото го велиме ние. Се на шестиот век почна, вјаше, почна да извирва вода езерото. Почна да вјат ова езерото. И кога дојде се на шестиот век, имаше некаде над 6 метра, 7 метра вода. Се направи цело езерче, ама плитко. Се на по години, така, кога растеше езеро, расте, расте, биле, дојде еднаш, водата беше до ова црницата. До тука дојде. А. И в село ќе поминате вие, тие куќи цели беа цели во вода. Некаде 12 години. Се не по 12 години почна да урива, урива, урива и дојде до ова што е сега. Така. И година вјана, беше урвано, вјана некаде 2 метра и 30 Така, нивото. сантими. И падва и се крева. Ово, ако не тече во Охридското езеро, ово ќе беше, тука има живеено горе цар Самуил. Овде, а? Да, и се пули оној зидо, есте некаде метро и 20 широк. И со вар правено така. Да сакаш да тргнеш, не можеш да го тргнеш, ќе речеш сега со бетон е правено. Ако со вар. Тој има живено време тука и овој, жената му него питваше, ѓа е мојот мъж, му велеше. Така. И овој му веле, абе, тука си каде, опе во Во местото на нашести. Така. Сакам да одам да видам каде го моле. Така. И дојде едношта тука. Само на вечер преспа тука, во Мали град. А, то видиш. Така. Преспа на вечер тука и затоа се вика Преспенското езеро. Едношта преспа тука. По незе што преспала една Преспала еднаш тука таа и сега затоа го вика Преспа тука. А, да. Ово некаде старогорско. Не, кој се ово другото, ово другото што и пули така, ова е кирилица. Да, се гледа дека е кирилица. Да. Ово старогрчко, кој што велеа они историјаните, ама и тие сами не може да го читаат. Да го прочитат не може. Ни тоа е, ни ово. Ни тоа горе, да. Не може. Абе, тоа е глаголица, е. Тие веле старогрчко. Зашто тука јас имам чекано луѓе, сум секаде, од секаде, од сите држави. Сторив 41 година што сум тука на оваа црква. Го зесоме во терен ние за да клаиме уште нешто што му. Да го поправите. Да го поправиме, што немаше. Така. И опет не сапрате. Од тука имаше 30 понта друго. Тоа дрво така, и горе, и тоа праени троко, вртени. Е, праено цело ово беше. Немаше на тро места тука. И рекој да го дисаме. И опет не се врати. Не го врати. Исто и вратата така ја зема? Не, врата на музеот. А музеот ја зема во Корча да ја гледа. Во Корча. Ако сакам да ма зема, ма зема ме се. Врата ма зема ме се. И затоа има биде многу стара, престара. Престара, бога ми. Исто дрво, кој го пулите така. Туа дојдоа Германци, зедоа мостра. Од дрвото. Од дрвото туа, го зедоа тоа цело што е внатре, го сече така, зговора така си име, така во. Дупкиве тие ги праеа? Тие, овие. И зедоа комачината. Парчиња. И ја сапеа тие од кој век са, кој месец са сечени. Така. И есте на припрек, што велиме ние, што печи сонце, така, али некаде осојнца што не печи сонце. Така. Аха. И за да откријат како издржало толку години. Го извавеа тие, како дошто, за тоа траат, вели, ово има бидено. Анализа да направат, за да знае кога е. А колку кажа, од кое време или не ви кажа? Не, го кажа тие. Рекоа тие. Од кај правена црквата и овие тога се правени. Исто. Значи, мислите од 12 или од 6 век? Од 6, овие надолу. Од 6 век се. Од 6 надолу. Ама Богородица ти да видиш, ќе си речеш сега правена. Ако е толку години. Ти речеш Богородица сега цртана. Сега цртана. Ама таа има векови улаи. Ова. Аха. А, не е стара. А? Не е стара. Не е стара? Не. А, колку? 180. 180 години. Не е стара. Ова црквата што беше село, така е цела власти. А врата е? Врата цело. Аха. А каменов? А крсто стари, а? Крсто старо е, сама не може на крило да се бави. Деволни сме биле во Деволни. Да. Благодатна Марије. Е, шо изедоа тога, на 2007, тука горе, плюскал еден таму, од таму се скинен камен, падна тука над ламарината и ми ја има дупната. А шо пукале? Да, па еден други, со пиштол ја таму се пулит, да има пукано на камена. Да? Вака, вака. На ова страна таму се пули, ја има пукано. Се гледа. Таму долу, надолу уште, подолу таму се пули. А, да, има бели туки. Е, таму. Таму пука. Е, на него му се врати и во ногата. Е, така. И ден денес есте куц. Е, така. Му се врати. Значи, мајка виде соне, што на црквата во Острово да клаим од оние клуч, тие Катанец. Е, да клам. И вели мајка, така, така, видов соне, вели, за во град, вели, може да воиш со некој од овие рибарите? И то ставаше да те земе рибарите, кога рибарите ли беа комунисти, сите имеа пушки. И не те земаше никој. Кој да те земе? Јас и видов овие од војската што беа стражи, што оде за ручек, онаму оде тие, отту да оде таму 2 сати нешто. Јас за 2 сати гредев и се вратив. Дојдов, кладов клуч и во неа не влегоа сена. Ама овој го изгорија цел, овие нови е клаено на 80-ти штиците горе, не овие, овие си беа. За која година зборуваш се? За На 86-та го направив чардако. Јас на 70-та, на 70-та дојдов тука. На 70-та да ставиш клуч? Што кладов клуч, тоа. Се не опитвеа овие од Тиран, кога дојдоа од институтот, да нима некој клуч, рече, од црквата таму, да не ја расипваме вратата, рече, за да видиме внатре. И се не може да го, јас имам, моле. Ама ти имаш, тебе те барам, вели. И од тога сум влезен во работа јас. Во работа, значи, како одржувач, чувар, а само ова ти е работа или друго нешто работиш во институтот? Јас као ова имам ту црквичина на граница со Грција, едно имам со Конско со Македонија, и едно Глобочени, и имам во Деволта. Значи, твоја работа е да поминуваш од време на време, да ги гледаш, да. И во Деволта имам јас, кај шо веле калаи стари, имат на Трени, на заграде се викаме таму. Имаш клучеви и кога идат, да отвориш, да. Абе, и од институтот наш не знае кај се тие. Сам јас си знам. Да, да. Тие влезе нови. Таму ќе му рече, најдете го Дамјан, тој да го знае, тие не знае кај се. Да. И таму имам, има и тро слики на камен сликани таму, ама са горе, спилје го виќе таму. И тие не знае никој, сам јас ако зајсам некој таму. Други од институтот наш нема таму кој да зајси. 500 години има. И 15 век, значи, мислиш дека, а? Е, некаде. Викаш така? Та 500 години има. Ова што е тука, Глобочени, таа има 700 години има таа. Ова тука имат 530, 520, 530, така некаде, Арангелче, тоа што е на граница со Грција. А ова, значи, викаш, едната од 6 век? Половината од 6, половина е од 12 век. Ново црквиче тука на Свети Марија, тука го служија Свети Петар и Павле. За Свети Петар гледа тука, за Павловден спеја на овој чардак што го имаме нагоре. И за здравје, кој за здравје гледа повеќе да спие тука, цела ноќ тука спие на овој чардак. И само да ни кажеш како се викаш и од каде си. Јас сум Дамо од Пустец. Јас сум роден 1949 година, има некаде 41 година што живеем во овој остров, што чувам ова црква. Имам и други, ама повеќе тука, ка ми е некаде поблиску. И повеќе тука живеем. И се занимавам со островот, го бранам островот, црквата. Значи, Значи, по сон да дојдовте тука од, како се вика? Да. Добро. На сон на мајка ти се каже. На мајка. И пород, и блаженство, и љубов, вел ми се роди човек, и би човек, и остана човек, и искушенија натискаат, и безбожно време сничкосува севезден, родот, духот, Македон свет, да го сништат. Од една страна светиот дух и вербата во Бога, од друга незнабожците исполнети со мраза. И вие, роде мој древен, избрани души просветлени, крстени со вода, со оган, со свет дух, со словото на Бога, крстени со религија на дарување. Им даривме се, сакаат да ви одземат се. Се молам за вас, јас, раб Божји, Срцем и духом и душом својом молебствую. И велми: Ке тргнам јас во чисто поле, под красен месец, под јасни ѕвезди, под облаци што пливаат. Ке застанам јас во чистото поле, со облаците ке се облечам, со небесата ке се покријам, на главата ке го ставам јасното сонце, ке се опашам со острите ѕвезди да ме вардат од секакво зло, и ке си останам, сал со Бога ке си останам. Тоа што сум бил, што сум сега и овде, амин, Мајко Божја, Македонец во веки векови ке си останам. Мајчице земјице, света и лекоита војце, сонце златро и атерот, светата Божја љубов. Во секого од нас, во секого од вас спие по еден заспан ангел. Ајде да ги разбудиме ангелите и да останеме Македонци и луѓе.